благодарам. Како што кажа и председателката на Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот, значи ние како Министерство за внатрешни работи во координација со оваа организација продолжуваме со превентивните активности со цел да ја подигнеме свеста и да обезбедиме што поголема безбедност на сообраќајниците, особено во летниот период, кога како што неколку пати веќе имаме кажано, се зголемува бројот на жртви во сообраќајот наназад гледано во годините. Значи анализите покажуваат дека токму јули и август се критични месеци кога мораме да обрнеме повеќе внимание на почитување на сообраќајните правила и прописи. Се разбира, покрај превентивните активности Министерството за внатрешни работи спроведува и репресивни активности, односно санкционирање на сите оние кои што не ги сваќаат овие апели и превентивни пораки и повторно продолжуваат со непочитување на сообраќајните правила и прописи. Во текот на вчерашниот ден имаме 556 возачи кои што возеле пребрзо на територијата на Република Северна Македонија и за жал тука имаме возачи кои што возат со дури над 50 км на час над дозволеното, што е исклучително опасно. Се разбира, ги санкционираме и пијаните возачи, имаме 170 санкции синоќа за возачи кои што управувале возило под дејство на алкохол. Апелирам до сите граѓани на Република Северна Македонија да ни се приклучат во оваа кампања и да не се приклучат во почитувањето на сообраќајните правила и прописи. Така ја зголемуваме својата безбедност и безбедноста на своите најмили. Мораме да ја менуваме свеста на граѓаните. Значи, мораме да го премениме она што е вградено дека е мангуп оној што вози брзо. Не, не е мангуп оној што вози брзо. Мангуп е оној што вози правилно и што ќе стигне безбедно на својата одредница. Затоа да се приклучиме сите кон оваа кампања, да придонесеме сите и да имаме најбезбедна година што се однесува на сообраќајот. Минатата година 2020 беше најбезбедна со 125 жртви, но оваа година таа бројка едноставно мора да ја намали. Ви благодарам.